Στοντιόν. Στοντιόν. Εμίσια «За вашата вистина». Στοντιόν. Добро утро, Македонио. Канал 77, емисија специјално посветена на вашата вистина, како што слушнавте во најавата, Стадион. Стадион заедно со парадокси оваа недела обработуваме парадокси, контрадикции на нашата реалност. Ако некаде има парадокси, тоа е секако во фудбалот, особено македонскиот. Многу пари во фудбалската организација, претежно сиромашни клубови и екипи, малку резултати. Буџетите во куќата на фудбалот растат, резултатите генерално стагнираат или паѓаат. Публиката од ден на ден ја има се повеќе пред телевизорите, во кладилниците, се помалку на фудбалските терени. Пари, професионализација и скапи трансфери, а многу фудбалери не можат да остварат право на пензија. Порано децата не плакеа за тренинзи, сега имало немало пари, родителите месечно мора да плакеат и за тренинг, и за опрема, за патување, за играње на превари. За 30-тина години го добивме домот на куќата на фудбалот со квалитетни игралишта и логистика. Изграден е само еден стадион во државата. И тоа е по знак прашалник колку е функционален. Стана попопуларен поради политичките игри со името, отколку по функционалноста, употребливоста, искористеноста. Има ли други стадиони кои ги исполнуваат условите, критериумите за играње меѓународни надпревари? Хеттрик 3 и 4. Програми на УЕФА и ФФМ во партнерство со локалните самоуправи и со клубовите за развој на фудбалот преку реновирање до изградба на фудбалски стадиони во Македонија. Како се реализираат овие проекти? Колку е изградено или поточно кажано неизградено? Кои се проблемите и кочниците? Кои се плановите? Зошто толку често зборот корупција се поврзува, се врти околу македонскиот фудбал? Зошто изборот на првиот човек на фудбалската федерација, наместо да биде фер натпревар на програми и идеи за развој и унапредување на најважната споредна работа, се претвора во жестока, беспоштедна пресметка полна со политика, притисоци и уцени, борба на живот и смрт? Колку државата, со незините закони, прописи, институции и органи, може да се меша во работите на фудбалот, без да биде нарушена врвната автономија на федерацијата, УЕФА и ФИФА? На оваа тема истражувавме изминатата недела и ке дебатираме со нашите гости, се разбира и со вас во наредните два часа. Нашите гости се Гьоре Ивановски, фудбалски тренер, и Јовомир Грчевски, поранешен член на управниот одбор на фудбалската федерација. Кратко, господине Грчевски, вие сте професионален во полицијата, во МВР. Што бара полицајец во фудбалот? Тоа како порано во социализмот имаше воени клубови и полициски клубови. Вардар беше секогаш некој полициски функционер, така? Партизан беше воен, Црвена звезда беше така. Полициски. Па не би се сложил што барат по полициски службеник во фудбалот. Видете, во делот на спроведувањето на надпреварите има еден куп работи кои што се работи поврзани со безбедноста. Зборам безбедноста од на надпреварот. Значи обезбедувањето, одржувањето на јавниот ред и мир, затоа што фудбалските надпревари се јавни собири. На кој што присуствува. Тука е вашата да, тоа е едниот дел и вториот дел, ние се повеќе во последниве 20-тина години, 30-тина години зборуваме за криминал и корупција во фудбалот со местени резултати, со учество на спортските кладилници, значи онај што викаме конфликт на интереси од страна на бизнисот кој што се појавуваат во спонзорирањето на фудбалот и така натака, и од тука мислам дека потребата и учеството на... Вие сте со одвете, да. Да. Јовановски Гьоре, познат фудбалски тренер. Има ли некој председател на ФФМ до сега, порано фудбалски сојуз на Македонија, што бил добар, или има помалку лош и повеќе лош? Видете овака, прво би честител на за вас како медиум, еден од ретките медиуми кои што ја покренувате на оваква дебата. Јас, ако ми понудивте да дојдам, да ви кажам најискрено, се двумев дали да дојдам. Затоа што ја веќе, вие ако ми кажавте која е темата, дека темата е инфраструктура, да, вложување на инфраструктурите и работи, ја веќе последниве 30 години, малко се 30 години изгледа, нон-стоп говорам дека инсистирам буквално, значи за напредок на фудбалот се многу сегментни бити,
битни, многу сегменти, но еден од најбитните сегменти за развој на, на нашиот македонски фудбал, тоа се две работи. Значи, морате да имате добри тренери и морате да имате добри терени. Јас би рекол, кога би кажувам добри терени, не мислам само на терен на фудбалското игралиште, него општо комплексно за цела инфраструктура. За продукција на тренери, горе-доле, последните 15-20 години, мислам на некој начин, добро функционира. Кога се оформи тој едукативен центар, нормално со огромна помош на УЕФА, веќе имаме многу лиценцирани тренери. Значи, ние работиме буквално, да не кажам, по прописи и закони кои што ги пропишу УЕФА. Таму не можете ништо да мрдете буквално. Ке зборуваме за, за терените и за тренерите, за фудбалот воопшто после тоа. Кратко само да го најавиме тоа што следува сега, тоа е истражувачката сторија за состојбите со фудбалските терени и проектите и програмите на Фудбалската федерација на Македонија и на УЕФА. Габи Долевска, кратко, како помина истражувањето? Јас морам да кажам дека се убивме буквално од напор за да доведеме некој представник, па макар и телефонски да го имаме на линија, тоа нема се откажаме во текот на емисијата на Фудбалската федерација. Не одбија, ветуваа цело време, ама еве денеска ги нема. Габи, дали ги имаше тие проблеми кога ја правеше сторијата или тогаш беа окей, тогаш прифаќа, тогаш оствари и реализираше некои снимки? Столе морам да кажам дека јас тој проблем го немав. Уште со првото јавување во Фудбалската федерација на Македонија стапи во контакт веднаш и бидејќи најавив најверојатно за што станува збор дека ќе зборуваме за хеттрик 4 програмата во однос на реконструкција на стадионите кои што се најавени како дел од оваа програма, значи станува збор за стадионите Приле Битола, Тетово и Штип, каде што ова е всушност се склучува договор помеѓу три страни, станува збор за локалната самоуправа или општините, Фудбалската федерација на Македонија и УЕФА. Најдов на, значи, можам да кажам, нема потешкоти во извршување на оваа задача кога станува збор за ФФМ. Филип Поповски ќе го слушнеме во сторијата која што ќе се емитува токму во Парадокс. Разговаравме на оваа тема со него, тој е главен секретар на Фудбалската федерација на Македонија, меѓутоа јас па најдов на потешкоти во однос на добивање информации од страна на општините, бидејќи во секоја едно, во секој едно јавување јас буквално бев одбивана од страна на PR тимот, да кажам, на општините, со изговор дека градоначелниците постојано се на терен и постојано се со секојдневни обврски. Меѓутоа, успеав да добијам на дел од нив одговори во писмена форма, кои што секако ќе ги слушнат нашите слушатели. Само да подсетам дека оваа сторија може да ја прочитаат и на нашите социјални медиуми, односно на нашата веб страна mms.mk, како и канал 77.mk, исто така и на социјалните медиуми каде што се споделени. Добро, Габи, подоста ќе зборуваме откако ќе ја слушаме историјата. Ја само еден наслов ќе прочитам, најмалку 10 лица ќе одговараат за криминалот од над 4,5 милиони евра во ФФМ. Најмалку 10 лица се под истрага. Може би ова е причината зашто денеска немаме представник од Фудбалската федерација на Македонија. Да слушаме што истражуваше и што напиша, кој е резултатот на тоа истражување на Габи Долевска во наредните 10 минути. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Македонските фудбалски клубови и фановите се уште чекаат на четирите ветени стадиони во Приле, Битола, Штип и Тетово од ФФМ и општините. Градските стадиони требаше да се реконструираат според УЕФА стандарди, каде ќе се играат меѓународни надпревари од рангот на националната селекција. Договорите вредни околу 1 милион евра беа склучени пред повеќе од 5 години помеѓу поранешниот председател на Фудбалската федерација на Македонија Илчо Ѓоргиовски, поранешните градоначалници на четирите општини и УЕФА. Меѓутоа и по 5 години стадионите се далеку од готови. За сега ситуацијата на терен е следна.
Реконструкцијата на стадионот Гоце Делчев во Приле предвидува капацитет од 18.000 места. Неговата реконструкција е започната во 2016 година. Во моментот на стадионот реконструирана е јужнозападната трибина, каде е предвидено да има ресторан, тоалети, ограда од која ќе се огради стадионот од теренот. Во моментот на стадионот се уште се чека на реализација на тревниот дел, иако градоначалникот Илија Јовановски во август минатата година најави дека стадионот ќе биде готов до крајот на градежната сезона. Битолскиот под Тумбе кафе започна да се реконструира во 2016 година. Предвидува 12.000 гледачи. Во август минатата година продолжи изградбата на вториот ред од северната трибина, за која беше предвидено во октомври да биде во фаза на карабина, а потоа да се премине на фазата за најчистки работи. Вкупната инвестиција е предвидена за 5,5 милиони евра, обезбедени од Општина Битола. Стадионот во Штип предвидува капацитет од 6.000 гледачи според FIFA 3 стандардите. Во 2016 година најавено беше дека за 6 месеци ќе биде готова реконструкцијата. Во моментот поставена е нова подна површина на источната страна. Се работи на санација на подпорни ѕидови, како и на тампонирање на околните делови околу стадионот. Во септември минатата година беше најавено дека ќе започне изградба на 28 нови трибини. Купната инвестиција на градскиот стадион во Штип ќе чини 1,5 милиони денари. Стадионот во Тетово во моментов е во најкатастрофална состојба за разлика од предходно споменатите стадиони. Предвиден е за капацитет од 15.000 гледачи. Последната ситуација од терен вели дека стадионот се претворил во место за пасење на добиток, иако во 2016 година ФФМ се пофалија дека го обезбедиле тревниот дел. Истиот тој дел не се одржува и тревата се коси по природен пат. Во однос на инфраструктурата, најавените трибини за гледачите не постојат, ниту пак предвидените пропратни работи со кои би се исполниле УЕФА стандардите. Четирите стадиони се дел од програмата Хеттрик 4 на УЕФА и се однесува на инфраструктурата, односно поставување тревна површина и осветлувачки капацитет со финансии од 10 до 12 милиони евра, кои немаат рокови ниту пак санкции од УЕФА за ФФМ, доколку не го реализира проектот. Проектот предвидува инвестиција по принцип 50-50, односно толку колку ќе вложи УЕФА преку ФФМ, толку треба да вложи и општината. Од општините тврдат дека речиси си ги завршиле своите обврски кон проектот, но не и ФФМ. Од ФФМ пак се повикуваат на бавните бирократски процедури во општините. Генералниот секретар на ФФМ Филип Поповски вели дека тие како федерација го испочитувале делот од договорот и својот дел го завршиле. Еве стадионот во Тетово се уште чека да биде завршен, не е завршен, иако обврската е завршена од наша страна, стадионот во Штип исто така. Стадионот во Прилеп исто така имаше одредени потешкоти, дел од страна на општината, но дел и од наша страна, каде што и ние имавме вина во однос на добавувачот на испораката, но веќе не идовме на решение, таму се работи. Се работи на поставување на тревнатиот дел, осветлувањето е веќе поставено. Стадионот во Битола исто така, таму е поставен тревнатиот дел. А осветлувањето досни од причина што имавме првичен проект кој говараше на сосема други потреби, за кои што беа набавени своевремено рефлектори, но сега проектот е сменет и истите тие рефлектори ќе бидат поставени во најбрз можен рок. Изјави Поповски. Наспроти ова тврдење, од Општина Прилеп вела дека градежните работи на стадионот Гоце Делчев, кои биле во надлежност на Општината, се 90% завршени. Ова Општината заедно со градежните и за најчистките работи ја чини 35 милиони денари. Односно со челична конструкција е покриена северната трибина. Извршена е реконструкција на јужнозападната трибина. Изградена е ограда на фудбалскиот терен, завршени се оградните ѕидови и влезната врата на стадионот. Во постапка е тендерска документација за занечиските работи и поставување на доградба на деловните простори од стадионот. Обврските на ФФМ беа поставување на рефлектори и изведба на тревникот, односно фудбалски терен. Исполнета е нивната обврска само во делот на поставување на рефлекторите, при што не е извршено нивно примопредавање на Општина Прилеп, а тревникот се уште не е направен. Стои во писмениот одговор на Општина Прилеп. Валентин Груевски од Советот на Општина Битола вели вкупната инвестиција на стадионот е 5,5 милиони евра. Минатата година исплатени биле 1,1 милион евра, а ова уште 2 милиони евра предвидени во Општинскиот буџет. Се очекува до крајот на септември да биде готов стадионот. Рефлекторите ќе бидат наместени со помош на ФФМ. Целата трибина е скоро готова. Се очекува градба во подтрибинскиот простор.
вели Груевски. Одговори се обидовме да добиеме и од Светската и Европската фудбалска федерација дали имаат контрола на парите кои ги донираат за проекти во ФФМ и дали вршат ревизија на истите. Меѓутоа, до емитување на овој прилог не добивме информации. Фудбалот како најважна споредна работа во светот се чини не е игра, туку станува добар бизнис ако се суди по корупцијските скандали за престиж и доминација на клубови и држави. За наводните корупцијски скандали на Фудбалската федерација на Македонија, слушнаа и УЕФА и ФИФА, а домашните институции надлежни за тоа, како обвинителството, управата за финансиска полиција и УЕПА, се уште се без официјални виновници. Долгогодишниот спортски работник Драган Томовски објаснува дека проблемите во македонскиот фудбал не се од сега. Проблемите се многу одамна, што произлегува од самото функционирање на македонскиот фудбал во многу делови, каде приоритет, според Томовски, се одредени лични интереси пред се кај раководството на ФФМ. Ова посебно драстично почна да се манифестира со изворот на Илчо Ѓорѓиевски 2011-2012 година. И настана многу поголеми проблеми отколку што ги имаше до тој момент македонскиот фудбал, како со начинот на раководење со фудбалот, така и со делот на финансиското работење на федерацијата, нетранспарентност на федерацијата, така да многу работи кои што се случува, посебно врзани околу самата организација, кадровскиот и финансискиот дел беа останати прилично затворени и јавноста немаше многу шанса да дојде до сознанијата како се работи во Фудбалска федерација. Вели Томовски, за димето на поранешниот председател на федерацијата во јавноста се изнесени сомневања за корупцијски скандали со милионски суми од страна на управата за финансиска полиција, некогашни членови на управниот одбор на ФФМ и спортски работници. Минатата година во март месец, управата за финансиска полиција до основното јавно обвинителство Скопје поднесе кривична пријава против ИГ за кој искажа сомневање дека во својство на председател на ФФМ во период од 2017 до 2018 година извршил кривични дела даночно затајување и фалсификување или уништување деловни книги. Освен до поранешниот председател, финансиската полиција поднесе кривично и до Фудбалската федерација на Македонија. Тие се товарат дека ги изимале парите од АДО Тобако, каде се печатали и продавале билетите за фудбалските надпревари на нашата репрезентација со Србија и Хрватска во 2012 година. Долгот од 10 милиони 639 293 денари настана уште пред 4 години, кога АДО Тобако е ликвидирано, но парите како побарување се уште фигурирале во ФФМ. На тој начин, федерацијата прикажала помала добивка и затаила данок. Пријавата веќе една година ја работи јавното обвинителство, се уште се води пред истражна постапка, соопштија до обвинителството. Предметот е во надлежност на основното јавно обвинителство Скопје и е во фаза на предистражна постапка. Надлежниот јавен обвинител издаде наредба за финансиско вештачење, по која се уште се постапува. По приемот и анализата на вештиот наот и мислење, ќе биде донесена јавно обвинителска одлука за натамошно постапување, пишува во писмената изјава на јавното обвинителство. Од управата за финансиска полиција велат дека до овој момент немаат повратна информација за овој случај од јавното обвинителство и дека во овој момент се вршат проверки на финансиската сметка. Повод за ова е последниот случај, кој се препишува на сметководителката која проневерила над милион евра по пријава на федерацијата до управата за финансиска полиција. Врз основа на истата веќе се постапува, се собира материјален доказ. И мислам дека сме на добар пат да утврдиме уште некои други кривични дела од страна на вработени во ФФМ. Проверките кои што се вршат моментално во ФФМ се за период од 2015 до ден денес. Така да, тоа е обема истрага која што се проверува комплетното работењето на ФФМ од финансискиот дел да, со уплати и исплати на паричните средства кон ФФМ и кон правните субјекти, односно доверителите што му. Изјави директорот Арафат Муареми. Фудбалската федерација на Македонија организација која не користи буџетски пари е непрофитна организација која работи со пари кои ги добива од домашните клубови, од ФИФА и УЕФА преку проекти. Во завршните сметки на Фудбалската федерација на Македонија добиени од Централниот регистар стои дека приходите од 2016 година во споредба со 2018 се зголемиле за околу 27 милиони денари.
во кои приходи влегуваат и донираните средства за стадионите во Прилеп, Битола, Штипитетово, кои се уште чекаат да блеснат во стадиони достојни за надпревари од светски и европски ранг. За сега во Македонија има два комплетно изградени стадиони според УЕФА стандарди. Тоа е арената Тоше Проески во Скопје и стадионот Младост во Струмица. Наветувањата од ФФМ и обштините, навивачите на фудбалските клубови се гневни, што не можат во достојни услови да го бодрат својот фудбалски тим, но и да погледнат надпревар од квалификациите за Европското и Светското првенство од трибините на својот град, каде беа предвидени стадиони. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави.